традиција од 1994 година, Гир Риг ви нуди квалитетен мебел од најреномираните производители, и тоа по најповолни цени. Денеска имате огромен избор и токму затоа одберете ги најдобрите. Населба Довлеџик, на патот за Пелистер. 047 223 038. Салон за мебел Гир Риг, Битола. Делегација од бизнисмени, културни работници и еден советник во собранието на градот Измир, предводен од македонскиот амбасадор во Турција, ја заокружи посетата на западниот дел од државава со посета на Битола. Со градоначалникот Владимир Талески потпишаа меморандум за соработка. Сведоци сте, досега имавме неколку групни посети овде во Битола, меѓутоа мислам дека ова е една од најсериозните делегации, бидејќи денеска потпишавме еден меморандум за соработка меѓу Општина Битола и Измир. Само да потсетам, тоа е над 4 милионски град, во кој што над 400.000 Македонци живеат. И мислам дека оваа соработка е исклучително значајна и се надевам дека идниов период токму со овој протокол, со овој меморандум кој што го потпишавме, ќе ги изнајдеме сите конкретни начини за директна взаемна соработка. Покрај тоа што се договоривме, се разбира, пред се за економска, стопанска соработка, се договоривме и за соработка во образованието, културата, екологијата и се договоривме за заедничка афирмација на сите вредности и на Измир, но и на Битола. Денес сме во Битола дојдени кај градоначалникот да ја официјализираме соработката со Измир и со Егејска Турција, со нашите здруженија кои се наоѓаат таму, бидејќи тие се една голема алка која придонесува за Република Македонија, а најмногу има соработка со Општина Битола и со градоначалникот Владимир Талески. За жал, сега е предизборие и не можеме многу да зборуваме за инвестиции, но мене ми е жал што не можеме тоа да го направиме, но после изборите, после 24-ти, бидејќи само еден круг, мислам дека ќе има тука во Битола, ќе збораме конкретно за договорените инвестиции за Битола, бидејќи тоа е веќе завршена работа и после избори тоа ќе го конкретизираме. Од сите општини кои ги посетија неделава, Битола сепак е најпосакуваната дестинација за конкретни проекти, рекоа претседателите на трите здруженија од областа на културата, а Аднан Хоџаоглу, советник од Измирското собрание, информираше дека соработката која во иднина би се договорила, ќе ја има и финансиската поддршка од Измир. За бизнисмените Назив Чичек и Игел Неизоглу пак, и двајцата од областа на трговијата, посебното внимание го привлече индустриската зона.